Технолошко-индустријски развојни зони, раст на извозот и нови работни места во ТИРС и дали економската криза е ризик на, за работните места. На оваа тема Кристина Талевска Големтевова ова утро ќе зборува со Кирил Панов. Кристина, како што гледам, подготвени сте, па повелете со излагањето на линкот заедно со твојот гостин ова утро. Благодарам. Бранко, како што ја најави ти темата, утрово пред дирекцијата на технолошко-индустријските развојни зони во центарот на градот, имаме охрабрувачки податоци кои што говорат и за извозот и за новите работни места. Оно што како прашање го отвараме и наредниве минути дополнително е дали нашите работници треба да се плашат за своите работни места, имајќи предвид дека живееме се уште актуелна економска криза. На оваа тема со Кирил Панов. Добро утро, Кирил, и благодарам за позитивниот одговор за разговор во утринската програма. Да започнеме со оние охрабрувачки податоци кои што доаѓаат во моментов од ТИРС. Една од нив е дека имаме се уште раст на извозот. Што значи тоа конкретно во бројки? Добро утро, Кристина, и најпрво благодарам за поканата и да ги споделиме охрабрувачките податоци денеска за ТИРС. Во врска со извозот, можам да кажам дека минатата година ТИРС во 2022 рушеше рекорди. Имавме 3,7 милиарди евра извоз, што е навистина поголем од минатите години. Само во месец февруари оваа година извозот надмина 330 милиони евра и со тоа извозот се покачи за 50% во компарација со 2020 и за 26% во врска со 2021 година. Извозот расте, обемот на работа на ТИРС расте и тоа се навистина охрабрувачки и позитивни податоци за нашата економија и за ТИРС како институција. Кога станува збор за работните места, имаме уште еден убав податок. Во време на актуелна криза како што живееме, дел од компаниите кои што инвестираа во Македонија одлучија да се прошират. Тоа значи дополнителен број на работни места, но колку точно во бројки? Колку граѓани ќе добијат можност да се вработат во технолошко-индустријските развојни зони? ТИРС расте, компаниите од ТИРС растат постојано, така обемот на работа расте, извозот, увозот, а и бројот на работни места. Како што знаеме, во светот насекаде и во развиените земји, развиените светски земји како Германија, Франција, имаме застој во вработувањата, односно имаме проблем на пазарот на труд, но сепак на некој начин компаниите од ТИРС заедно со во поддршка со дирекцијата на ТИРС успешно се справуваат со тоа. Минатата година го срушивме и тој рекорд, односно ја надминавме бројката од 16.500 вработени и вработивме само во 2022 2.300 нови работни позиции. Компаниите од ТИРС само од почетокот на оваа година во два месеци отворија 200 нови работни места. Граѓаните не смеат да се плашат и не можат да се плашат за работните места, затоа што компаниите од ТИРС секогаш се тука за нив и ќе им понудат квалитетни работни места со високи плати. Е, тука да се задржиме малку, високи плати. Добро е да има нови работни места и споменавте, компаниите се снаоѓаат со нови вработувања, но треба да ги задржат истите. Се нудат ли доволно добри услови за нашите работници да останат овде, бидејќи кубуриме со квалификувана работна сила? Како што кажавме, на светскиот пазар на труд се кубури со работна сила, односно има недостиг на работна сила. И со тоа, како што ги следиме и анализите во последниот период, дека се анализира, односно се разгледува можноста да се донесе, да се внесе работна сила од странство, но сепак компаниите од ТИРС успешно се справуваат со тоа. Отвараат нови работни позиции и расте обемот на работа. Кои позиции најмногу недостигаат? Каква работна сила најмногу недостасува? Што треба да се увеза? Во моментот, високо квалификувани работници ни фалат на пазарот на труд. Компаниите од ТИРС во соработка со универзитетите, студентските собранија, невладени организации се трудат да ги постигнат, односно да ги донесат тие работни места, да им дадат високо квалификуваните работници, да им дадат добри работни позиции, високи плати и да се оствари крајната цел, а тоа е да се задржат младите дома. Едно време многу се зборуваше за тоа дека Македонија е едно од местата каде што нашите работници се дефинираат како ефтина работна рака. Семенуваат ли тука работите во однос на платите? Ги споменавте неколку пати високите плати, но тие треба да го следат и текот на кризата, односно поскапувањата во сите сегменти на живеењето. Покачување на платите имаме скоро во сите компании и отвараме нови, односно промовираме нови инвестиции, како што беше германската Gerresheimer, што ја објавивме пред неколку дена.
и со тоа таа стана најголемата инвестиција во историјата на Македонија, односно најголемата странска инвестиција со околу 200 милиони евра. Платите таму ќе бидат, просечна плата ќе биде 1000 евра. Ние носиме нови инвестиции со кои платата значително ќе се накачи, односно просечната плата ќе биде над 1000 евра. Енергетската криза ги принуди компаниите да бараат и алтернативни начини на извори на енергија за да преживеат, бидејќи цената на енергијата, ја знаевме и ја зборуваме цела измината година. Се олеснија процедурите за да може да постават фотоволтаици на своите кровови. Колку од компаниите искористија оваа можност и ќе се види ли бенефитот од сево ова во скоро време? Бенефитот дефинитивно ќе се види. Енергетската криза ги погоди на сите и како што знаеме пред грејната сезона беше хаос со ситуацијата со енергетската криза. Интерес голем има од компаниите од ТИРС. До сега една компанија веќе функционира, односно ја постави фотоволтаичната централа, додека уште неколку други се во процедура. Интерес има од сите, но сега за сега имаме една поставена и уште неколку во процедура. Лани ова време кога започна и конфликтот на релација Русија-Украина, започнаа сериозни последици за кои што зборува експертите и од енергетиката и од економијата дека ќе ни треба многу долго време да се справиме со истите. Почнавме некако полека, но сигурно да се прилагодуваме иако тешко ни оди, но има ли ТИРС бекап опција во случај на несакани ефекти во периодот кој што следува за да ги заштити и работните места и компаниите? Гледајќи ги статистиките, односно рекордните бројки на ТИРС и на компаниите од ТИРС од минатата година, кога беше годината на војната, доаѓаме од период на пандемија, 2-3 години што не мачеше, можеме слободно да се охрабриме и да бидеме среќни со бројките што ги имаме, односно со статистиките кои што ги имаме. Компаниите на ТИРС, заедно со поддршка од државата и од дирекцијата на ТИРС се на некој начин се имуни на таа криза. Енергетската криза ги погоди. Ние им излеговме во пресрет со олеснување на процедурите за поставување фотоволтаици, но и со поддршка на самите компании полесно да ја пребродат кризата. И еве некако за крај на разговорот. Имаме ли некаква нова најава за нова инвестиција за 2023-та? Се крчка ли нешто во ТИРС во меѓувреме? Како што споменав, пред неколку дена ја објавивме Гересхаймер, пред неколку недели ја објавивме Магна со новата инвестиција во Штип, која што ќе отвори 600 нови работни позиции, и во преговори сме со неколку инвестиции во обем од 500 милиони евра и 3500 нови работни позиции, кои што, да се надеваме, ќе ги затвориме и ќе се објават набрзо во текот на годината. Ние ќе ве следиме, па ќе видиме како тоа се реализира. Благодарам за разговорот во Македонија. Благодарам многу. Наутро. Сумираме со бројки. ТИРС ја заокружи минатата година со 2300 ново отворени работни места, највисок извоз досега од 3,7 милиарди евра, со што 2022 според статистиките се рангира како најуспешна година од постоењето на зоните. Го следиме, се разбира, состојбата. Како ќе биде оваа 2023, дополнително ќе анализираме. Бранко, имаме ли прашања?